На самохраната мајка Јасмина Георгиевска никогаш не е била на дофат убавите илузии од моќните реплики на владините кампањи «Знаењето е сила, знаењето е моќ» и осмили се и направи го првиот чекор. Та е дипломиран инженер-агроном и досега никогаш не работела на својата струка. Не е туѓо ниту работењето на црно. Така почнала за да ја обезбеди средства за школување на незината ќерка која била првенец на генерација, но ниту еднаш не добила стипендија. Имаше период кога не работев нигдека. Значи немав ни стамбено прашање решено и јас одев пешки од ваквото, значи морав да се занимавам и со црна економија за да обстанам. Значи јас од една страна ми пречат црната економија, меѓутоа од другата страна ги разбирам луѓето кои се борат за обстанок, за парче леп. Обидувајќи се да ја возможи на својата ќерка сигурен пат до факултетската диплома, Јасмина позајмува пари од пријатели и роднини и започнува свој бизнис. Мора да се работи затоа што за себе имам дете кое е првенец на генерација, кое е на факултет ги завршува испитите, мораш да се бориш, меѓутоа не знам како ќе обстанеме. Многу е тешко, не може да се платат кири, не може да се дават давачките се огромни. Не знам како ќе се живее понатака. Несигурна ниту за својата, ниту за иднината на ќерка ѝ. Таа сека живее со желба, ќерка ѝ да си замине од тука и да го продолжи школувањето надвор од државата. Но Јасмина не е сама во суровата македонска реалност. Незината судбина ја делат многумина во Македонија. Со скромни примања, овие луѓе кои екипата наеден ги сретна во народната кујна, едва го преживуваат месецот. Раскажуваат како единствен спас им е четврт леп и топла порција, која се којдневно ги земаат од народната кујна во Скопскиот центар. Оваа жена, мајка на 4-месечно бебе, се којдневно се соочува со неизвестноста дали ќе има што да јаде. Тежок е животот, јас порано работев и сопругот работеше, ама јас дека се породив имаме мало бебе дома, са не можам да работам, само сопругот, со една дневница не се постига со мало бебе. И социјалното ни е многу мало и не наведе да дојдеме тука да взимаме храна. Според податоците на Државниот завод за статистика, во 2010 година процентот на сиромашни лица во Република Македонија изнесува 30,9%. Анализирано по профили, најранливи групи се повеќе члените домакинства. 47,3% од сиромашните живеат во семејства со 5 и повеќе членови.